МРНА технологијата, нов пресврт во лекувањето на ракот. Вакцините кои се користат против вируси покажуваат моќен ефект и против тумори, активирајќи го имунолошкиот систем попрецизно да ги препознава малигните клетки. Клучни придобивки. Преживување. Студиите од 2025 година покажуваат дека вакцинираните пациенти имаат речиси двојно поголеми шанси за живот. Будење над клетките. Оваа метода ги учи одбранбените клетки на телото директно да го напаѓаат туморот. Истражувања. Во тек се над 120 испитувања за рак на бели дробови, мозок и меланом. Главни методи. Постојат персонализирани вакцини за секој пациент и фиксни сетови за одредени типови рак. Иако туморите се менуваат и тешко се дозираат, МРНА технологијата брзо се прилагодува и ветува иновативна заштита во иднина. Вода од суво грозје, стар рецепт за здрав црн дроб. Традиционалната медицина го истакнува сувото грозје како евтина и моќна намирница која му помага на црниот дроб во неговите клучни функции. Народниот лек. Подготовка. Сувото грозје се потапува во вода и се остава да отстои преку ноќ. Употреба. Напитокот се пие наутро на празен стомак за најдобар ефект. Придобивки. Овој стар рецепт го стимулира варењето, ги разградува мастите и му дава чувство на леснотија на организмот. Значење за органите. Црниот дроб ги неутрализира штетните материи кои ги внесуваме секој ден, па затоа природната помош преку овој едноставен пијалак е секогаш во мода.